Над 100.000 посетители и исто толку изедени пастрмалии. Ова се првичните проценки за тридневната фешта во Штип. Пастрмелијада 2018. Буквално сите патишта изминативе денови водеа во Штип. Вкусот на надалеку познатиот штипски кулинарски специјалитет беше мамка не само за штипјани, но и за илјадници гости како од Македонија, така и од соседните држави. На пастрмалијата не одолеа и политичарите. I heard a lot about Pastrmalija in Štip, and now finally I had the opportunity to taste it. Имам слушнато многу за пастрмалија во Штип и сега конечно ја имав можноста да ја вкусам пастрмалијата која што се прави во Штип. Пред неколку дена имавме прилика да го посетиме Штип во придружба на комесарот Хан и луѓето тогаш, штипјаните, ни рекоа дека Штип, значи Македонија, не се работи само за Скопје, туку има и други делови на Македонија кои се убави и навистина ми е многу драго што имавме можност да излеземе од Скопје за да ја видиме самата традиција, затоа што ние во рамките на Европската Унија ставаме посебен акцент на сочувување на традицијата. Како? Is it delicious? Yes, it's very delicious. As they said, or even better. Имав прилика, обично тоа ретко се случува, ја имав приликата да немам работа, да не треба да ја направам храната, а да можам прва да ја пробам. И им благодарам на штипјани за честа. Беше одлична. Општа оценка е дека музичкиот дел буквално ги задоволи сите вкусови. За музичките сладокусци, настапот на Влатко Стефановски беше дополнително задоволство, како и свирката на Амадеус Бенд. Ноќната саботна треска ја предизвика балканската ѕвезда Северина. Претесен беше просторот на Дуилето за сите кои сакаа да се забавуваат со песните на популарната спличанка. Пастрмалијата беше искушение и за Северина, не криејќи го воодушевувањето од нејзиниот престој во Штип. Imala sam sreću da sam imala neke od najljepših koncerata u Makedoniji. Тука ги имав најубавите концерти. Го сакам Штип, ја сакам Македонија. Верувајте, ја имате најдобрата и најквалитетна публика што знае што е музика, што е изведба. Мило ми е што сум на Пастрмалијадата. Сите се едногласни во оценката. Во викендот зад нас, Штип пулсираше во ритмот на Пастрмалијадата. Сега, сѐ останува во сеќавања до наредната фешта в година.